Сведоци сме дека оваа власт, предводена од ВМРО ДПМН, и на централно, и на локално ниво се дрзна да го даде на продажба офицерскиот дом во Битола. Ставот на СДСМ е, исклучително сме против ваквата одлука и ваквата нивна намера. Постојат многу начини и битолчани конечно го заслужуваат тоа. Офицерскиот дом на Битола да остане на битолчани, а оваа власт да се погрижи со сите свои можности и на локално и на централно ниво, да се изврши реконструкција на истиот и на вистина битолчани да си ги зачуваат своите спомени во него и да продолжат да ги негуваат своите идни убави моменти токму во него. Нема оправдување, апсолутно. Знаете, оваа власт потроши за проектот Скопје 2014-та над 560 милиони евра народни пари. Каде е Битола во сето тоа? Зошто битолчани не заслужиали барем 1 милион, барем 2 милиони да бидат издвоени за овој град, за нашиот бисер на архитектурата, со кој што битолчани се емотивно врзани и навистина не заслужуваат ваков третман? Целта на битолчани, ние навистина сме емотивно врзани со тој објект, е тој објект да биде убав во својата архитектура. Тој ќе биде наш, повторно, мислам, не може да не биде наш, бидејќи условите за продажба ќе бидат да долниот спрат на домот биде собственост на Општина Битола, односно за таму се наоѓа предсематичното одделение. Значи, ние целта која ни е на Битола? Целта е да имаме објект со кој што сите се гордееме. Знаете, таму има и еден руиниран објект, тоа е парк, кој навистина го наградува ликот на Битола. И согласно деталниот урбанистички план, односно согласно намените кои што таму се, значи се предпоставува дека ќе се направат целини кои што навистина ќе го разубават просторот во Битола. Значи тоа е намерата, целта на сите нас како битолчани е да го имаме објектот реновиран. Општината вложуваше пари од 2010-та, значи го наследи тотално руиниран и вие тоа го знаете, бидејќи во медиумите секаде беше објавено. Немаше паркет, немаше грејни тела, кровот беше демолиран, немаше олуци, сето тоа општината го вложуваше, значи првен го коригира кровот, го сменуваше паркетот, дограмата и така натаму. Значи целта на сите нас како битолчани е да имаме објект достоен, кој што знаете се вложува, ама тој објект треба да се одржува и натаму. Ако не се одржува толкав габарит, толкав објект, ќе биде навистина проблем. Објектот е под прво ниво на заштита. Значи високо, највисоко ниво на заштита. Ние, ако се сеќавате во 2013 година, вршевме промена на детален урбанистички план и тогаш јас лично ги видов конзерваторските основи, така да прво ниво на заштита. Значи не може никој да прави она што сака, да го руши надворешниот изглед во никој случај на највисоко ниво на заштита според конзерваторските основи.